Она што денес ви изгледа невозможно, еден ден ќе ви биде загревање. Средното гимназиско образование ме научи како да се создадам себе. Да откријам која сум всушност. Да пловам во животот силно, напорно, некогаш и со помош на бранови, стресно, но и доволно страсно. Создаде човек кој никогаш нема да се откаже, кој го пронајде задоволството во својата работа и од секој ден создава свое мало ремек дел, свое царство со најмалите. Победници се оние кои ја слушаат вистината што им ја зборува срцето. Затоа што образование на умот без образование на срцето не е образование. Затоа послушајте го вашето срце и одберете го најдоброто за себе.